Младите во Виница добија ново игралиште за кошарка и фитнес зона на отворено. Изградени се во рамки на проектот „Направи разлика“, чиј носител е Фондацијата за развој на локалната заедница од Штип, а со финансиска поддршка од USAID и локалната самоуправа на Виница. На свеченоста по повод предавањето во употреба на спортските терени, а на која присуствуваше и Марк Елингстад, директор на Канцеларијата за демократија и добро владеење на USAID, градоначалникот на Виница Миле Петков истакна дека се работи за важен проект. Тој е реализиран по иницијатива на младите. Соработката со Фондацијата од Штип започна со потпишување на меморандум за соработка и овој проект е реализиран, имплементиран со нивна поддршка, а со поддршка на USAID и секако на општина Виница. Вредноста на овој проект е негде околу 3 милиони денари, од кои околу 40% учествува Фондацијата за развој на локалната заедница Штип. Претходно овде имаше едно запуштено тениско игралиште, земјени терени, кои што не беа во функција повеќе години, и затоа оваа иницијатива беше прифатена од наша страна и еве сега може да видите дека има разлика, дека има и еден спортски терен кој што масовно се користи од младината во Виница, па и од Средното општинско училиште „Ванчо Прке“. Еве има теретана на отворено, ние во наредниот период планираме да поставиме нова урбана опрема на овој простор, така да младите од Виница ќе имаат место каде што ќе спортуваат и ќе се рекреираат. Во рамки на проектот „Направи разлика“ се одржа и младински форум. Беа претставени проектите што досега се реализирани, како и оние што се во тек или се во подготовка. Во рамките на проектот работиме со активни членови во заедницата, некои што се локални лидери, некои што имаат иницијативи и идеи, конкретно во Виница, посебно соработуваме со Ротари клубот од Виница и се обидуваме во соработка со нив да идентификуваме проблеми и потреби и секако да најдеме решение. Меѓутоа, со младите работиме посебно преку концептот на Младинска банка, каде што вклучуваме група од 10 до 15 млади кои што поминуваат серија на обуки од тоа како да можат да истражат кои се потребите и проблемите на младите, како тие уочени потреби и проблеми да испланираат или предложат некое решение и како тоа решение може да се имплементира и секако на крајот тоа што е важно, како младите повеќе да се вклучат и да направат нешто повише за себе, односно да организираат акции за мобилизирање на ресурси за тие иницијативи да бидат на крајот секако и реализирани. На Младинскиот форум во Виница, преку практични примери, младите пренесоа сопствени искуства и предизвици од вклучувањето во Младинската банка. Потоа беа формирани акциони групи кои работеа на идентификување локални прашања и потреби со иницијативи за нивно решение. Во изминатите две години од реализацијата на проектот „Направи разлика“, доставени се 58 иницијативи од младите од сите шест општини, при што реализирани се 43, а останатите се во завршна фаза. Во наредниот период, Фондацијата за развој на локалната заедница ќе вклучи и млади од уште три општини во источниот регион.